Здраво, другарчиња, јас сум Ирина Николовска и тука сум да ви ја претставам зимската приказка која што ја напишав. Еднаш во едни многу далечни краишта на Антартикот си била една снегулка. Уште од создавањето, уште во облаците, снегулката нетрпеливо чекала да падне на земјата. Се надевала дека таму е постудено, дека е ветровито, позабавно. По неколку дена од чекање, таа конечно ја допрела земјината површина. Кога се разбудила од својот сон, издогледала земја покриена со снег, извикала од радост. Ја допрела земјата и се опуштила во веќе напластениот снег. По некое време и се издосадила. Ветрот не дувал доволно силно, не било доволно студено. Немало забава, едноставно немало што да чека, ниту на што да се радува. И недостасувала атмосферата, па решила да се обиде да се поткачи и да одлета пак во воздухот. Успеала, се искачила. И зова извикувала од радост. Облако, можеш ли да ми помогнеш тука да останам во атмосферата? Извини, не можам, се издигнал облакот. Зошто? Прашала снегулката со насолзени очи. Облакот ја објаснил: Јас сите снегулки ги пуштам да одат долу на копното за децата да се забавуваат. Но изгледа дека ти не си научила. Да, не научив, прошепотила таа. Откако облакот дообјаснил, таа сватила дека треба да го цени тоа што го има. Отсега ќе ценам, уживам и ќе ги гледам само добрите работи во нештата, извикала снегулката гласно и гордо на сет глас. Среќна Нова година!